Донација на Еуромакс за етно ресторан во Босилово. Преку јавниот повик за финансирање проекти се обезбеди дел од потребната опрема за кујната во етно ресторанот кај Виктор. Станува збор за инклузивен ресторан, кој сопственикот Коста Тимов го отворил пред една година и во него работи со својот син кој има аутизам. Така, у кратки црти да претставам, на некој начин етно ресторан Викторот е проект, проект како едно семејство кој што има син со посебни потреби, потечно аутизам, е направено да функционира несамостално и независно од вработување, за целосно да бидеш посветен на своето дете и да му дадеш правец и он да биде социјален во нашето општество. Да добие работни навики, самосталност и се тоа. Ја како од збир од многу рани искуства и работни позиции во хотели, казина, од делот на спорт, од делот на дрвна индустрија, го направив системот со син ми Виктор како да функционираме. Значи, ресторантот е направен со цел од рано будење, како да бидеме активни, да има учество во малата зоолошка, да даваме храна, одеме набавка на роба, учество во кујната и со тоа ја постигаме и социјализацијата, комуникација на самите гости и другото. На некој начин во тоа успеваме. Од друга страна, охрабруваме други родители кои што ова место е добредојдено за сите тие кои што имаат деца со посебни потреби, да се дружиме, да се добредојдени. И не е специјално како што некои го прифаќаат место само за деца со посебни потреби, туку поентата е со сите други деца кои што немаат проблем, фамилии, семејства, така се постига таа социјализација, подигање на свеста, да видат дека тие деца не се ништо поразлични од нас со некој проблем. Тоа благодарение на компанијата Еуромакс, кој што излезе во сусрет со проектот Покрајнен за набавка на дел од опрема кој што е потребна во ресторантот, да полесно функционираме и да нудиме и повеќе продукти, зголеменост. Ова донација следува по претходните кои што се доделија на земјоделските здруженија и фармери во Струмичкиот регион. Во овој тежок период на здравствена криза и економска неизвестност се наметнува потребата сите ние да бидеме одговорни и да најдеме начин како да придонесеме во градење на општество во кое што ќе биде хумано и инклузивно, каде што секој ќе се чувствува реализиран и среќен од својот придонес во општеството. Еуромакс распиша јавен повик за финансирање локални проекти. Компанијата објаснува дека целта била да се помогне локалното стопанство да закрепне од ковид кризата.